Отворен третиот студентски конгрес на студентите по општа медицина. Голем број еминентни имиња, доктори, професори и студенти имаа можност да поминат квалитетно време заедно, да бидат дел од презентациите, но и да научат нешто ново, нешто плус. Ректорот Дејан Мираковски посочи дека на ваков начин се продолжува кон подобра иднина. Со гордост можам да кажам дека се работи за еден настан кој што навистина студентите со своите напори го организирале на едно високо ниво, настан во кој ќе имаат можности да слушнат од најнови истражувања од областа, да научат едни од други, да соработуваат, иновираат и верувам со тоа и да го продолжат патот кон поздрава и посреќна иднина за сите нас. Ми претставува задоволство што покажуваат искрена желба да работат со науката, и тоа не наука само ради бројки, ради експерименти или слично, туку наука која што овозможува да се разбијат некои митови. Чест и задоволство беше и за докторите кои беа задоволни од она што студентите го организираа со својот труд. Децидни дека ова треба да продолжи во иднина со сѐ поголем број на учесници. Јас сум бил на многу настани од ваков тип со студенти, веќе повеќе години сум наставник. Навистина, почетоците се одлични, се надевам дека и конгресот ќе протече како што и почетокот, ќе биде на највисоко ниво. Се надевам дека нашето присуство овде ќе ги инспирира младите колеги да продолжат по нашите стапки, да бидат подобри од нас. Тоа е уствари целта. Има голем број на учесници со активни предавања, со квалитетни. Се надевам дека така ќе се продолжи и понатаму и тоа е чест за сите нас, и учесниците и оние кои се дел од овој факултет. Навистина е уживање да се биде во ова друштво, со овие луѓе, со сите студенти, со професорите, со една средина која што е гладна и жедна за знаење и нови спознанија. Здравствените работници да останат во државата, да продолжи да се развива градот и универзитетот, порача градоначалникот Јорданов, кој беше дел од настанот. Вели, преку соработка на градот со универзитетот, придобивки има за сите. Посакувам младите здравствени работници да останат во Македонија, да бидат дел од здравствениот систем, а она кое што е значајно за нас како град е да продолжи да се етаблира, да се развива Универзитетот Гоце Делчев, кој што е тесно поврзан со развојот на нашиот град. Ние имаме воспоставена една одлична соработка, имаме реализација на заеднички проекти, но посакувам од година во година да се зголемува интересот и бројот на студенти. Конгресот на студентите по општа медицина беше прекинат заради ковид пандемијата. Сега повторно се организира со цел придобивки за студентите.